Со цел подобрување на водоснабдувањето на жителите на селото Спанчево, кое гравитира кон општина Чешиново Облешево, денеска градоначалникот Далибор Ангелов и директорката на компанијата Хапа Фарм, која има производствен капацитет во атарот на ова населено место, ја посетија ново изградената пумпна станица. За оваа значајна инвестиција, градоначалникот Ангелов изјави. Со години наназад, жителите на населено место Спанчево се соочуваат со еден голем проблем, а тоа е квалитетното и навремено снабдување со вода до сите домаќинства во самото населено место. Причината за тоа беше дека веќе постоечкиот бунар работеше со многу мала издашност и недоволен капацитет за да можеме ние како општина и заедно со јавното комунално претпријатие за да можеме да ги обслужуваме сите домаќинства, и од таа причина општината пристапи кон решавање на проблемот, а тоа беше планирање и изградба и изведба на нов бунар за снабдување на самото населено место. Директорката на компанијата Хапа Фарм, Анета Секованик, истакнувајќи ја соработката со локалното население, најави нова инвестиција во делот на производство на марихуана за медицински потреби. Јас би сакала првин да се заблагодарам и на градоначалникот на општина Чешиново Облешево за можноста да помогнеме и ние во оваа работа. Хапа Фарм е фирма која што е лоцирана тука у Спанчево и по дојавата од градоначалникот ние со задоволство прифативме да донираме и можам да кажам дека имаме навистина добра соработка и пола од нашите вработени се дел од, живеат во ова село и сакаме да помогнеме на целиот овој крај. Градоначалникот Ангелов и додели благодарница на директорката на Хапа Фарм за донацијата за изградба на пумпната станица, на што Секованик возврати со скромен подарок.